Добар ден, вести на Канал 8. Кризниот штаб на Општина Кочани донесе одлука со која ќе почне дезинфицирање на сите возила што влегуваат во градот, а ќе се затворат и повеќе наменските спортски игралишта. На состанокот со кој раководеше градоначалникот Илиев, беа разгледани актуелните состојби со коронавирусот на локално ниво и мерките за заштита од негово ширење. Состојбата со коронавирусот во државата, а со тоа и во општината е сериозна, но се очекува дополнително влошување со оглед што влегуваме во најкритичниот период. Ова, меѓу другото, беше речено на работниот состанок на кризниот штаб на Општина Кочани, со кој раководеше градоначалникот Николчо Илиев, при што се разгледуваа и актуелните состојби на локално ниво. Поради ваквата ситуација, беше донесена одлука за затворање на повеќенаменските спортски игралишта, но и за дезинфекција на возилата на трите сообраќајни влеза во Кочани. Ваквиот предлог беше прифатен и од надлежните институции, оценувајќи оти тоа е една од мерките што може да придонесе вирусот да не се пренесе од соседните градови. Имаме законска можност да постапуваме, ама тоа е до 5 лица да не се собираат во група и повеќе. Значи, тоа е одлука на влада и таа одлука ние можеме да ја спроведува. Добро е, ако имате можност, како локална самоуправа, тие повеќе наменски игралишта привремено да бидат исклучени од употреба. Околу овие дезинфекција на возилата. Исто така, мислам дека оваа работа е одлична и треба да се спроведува на влезовите во градот, особено од места, да, патниот правец кој тоа е од Штип и Скопје. Ние имаме многу граѓани кои постојано секојдневно патуваат до своите работни места до Штип па и Скопје и се враќаат. А со оглед дека веќе во Штип до вчерашна информација има дека имаме 14 потврдени случаи на COVID-19 и не се знае таму како ќе се одвива бројот на заболени, дали ќе се зголемува и така натаму. Сметам дека добро е барем на тој патен правец да има поставено дезинфекција на возилата. За почеток ние во рамките на нашите надлежности можеме да дадеме асистенција за таа работа да се спроведува без проблеми, ама верувам дека во иднина тоа ќе самите граѓани и самите возила кои патуваат и така натаму ќе бидат навикнати едноставно да вршат дезинфекција. Градоначалникот Илиев направи пресек на досега преземаните мерки, при што нагласи дека навремената реакција со начини што овозможуваат социјална дистанца придонесува во општината да нема заразени од коронавирусот. При тоа, состојбата тој ја оцени како крајно сериозна и најави искористување на сите мерки за подршка на локалниот бизнис. Конфекциите веќе изработуваат маски од текстил, многу од нив и донираат доколку има потреба. Ке продолжи и помагањето со дезинфекција во производствените хали во приватниот сектор. Службите од Центарот за јавно здравје истакнаа дека термини за тестирање на коронавирус има и дека матичните лекари можат да резервираат. Исто така предупредија дека доаѓа период на поголема потреба од заштитни маски и визири, па граѓаните да не се расфрлаат и да не ги злоупотребуваат резервите од опрема и дезефициенци што ги имаат набавено досега. Лекарите кои се членови на кризниот штаб упатија апел до граѓаните да не одат во болница, туку да добиваат упатства за натамошни постапки преку телефон. Почнува сезоната на пролетните алергии. Лекарите со препораки како да се разликува вирус од алергија и со апел да не се бара тестирање од COVID-19 на првите пројавени симптоми, туку да се побара матичниот лекар на телефон и тој одредува кој ќе се тестира секако со претходно закажување. Заради неговите симптоми, коронавирусот не е лесно да се разликува од обичниот грип и од алергиите. Овие две работи имаат различни причинители. Настинката е вирусна инфекција, додека алергијата е предизвикана од одреден алерген.
Кивање, болки во телото, болки во грлото и затнат нос се некои од симптомите на настинка. Според податоците на Светската здравствена организација, не сите од овие знаци се присутни и кај коронавирусот и обичниот грип. Коронавирусот кај заболените лица главно се манифестира со сува кашлица и треска, како и болки во грлото, главата, телото и исцрпеност со помал интензитет. Лицата заразени од коронавирус не се карактеризираат со диареа, кивање и затнат нос, кои обично се јавуваат при настинки. Кај обичниот грип се истакнува суво кашлање, треска, главоболка, болки во телото и исцрпеност. Лекарите со совети да се прави разлика од обичниот грип и коронавирусот, како и од алергиите, но сепак препораките се да се остане дома и на тој начин да се заштитат граѓаните. Најчесто алергиите одат со чешење на нос, чешење на некој дел од телото, чешење на конјуктивата, на очите и тоа и некоја сува кашлица, која кашлење кое што луѓето го објаснуваат како досадно, надразнителна досадна кашлица, ама алергиите одат и значи со течење на нос, некој секрет секрет кој што не е интензивен, не е обилен и со самото тоа што има и чешање на конјуктивата, чешкање на конјуктивата, чешкање на нос, на сува кашлица, тоа се веќе знаци на алергиите. Типично за коронавирусот, додава доктор Алексова, е тоа што најчесто е асимптоматски или без симптоми. И додека да се покажат симптомите, веќе тој човек може да зарази други лица. Значи го пренесуваат лица кои немаат симптоми. Затоа е препорачливо да се носи маски и заштитни ракавици и кога нема никакви симптоми. Доктор Алексова додава дека луѓето пред да дојдат во амбулантите, прво треба да се јават на телефон на својот матичен лекар и тој ќе го упати ако е потребно на понатамошни испитувања. Да не се крева паника дека ако некој има симптоми веднаш е коронавирус и да се бара тест, бидејќи не секој може да се тестира. Има процедура за оние кои треба и кои не треба да бидат тестирани. Сите кои што имаат температура, покачена температура над 37,5, треба да го исконтактираат својот матичен и понатаму имаме прашалник кој што го правиме веднаш. Ако дозволи системот да биде позитивен, тогаш може да направиме упат кој што пациентите се препраќаат во центарот за јавно здравје, со тоа му им даваме препораки и не, значи пак ќе повторам, не да дојдат во амбулантата. Пациентите треба да не контактираат преку телефон. Упатот ние, ако излезе да е позитивен, го креираме и тој го гледат лицето во Центарот за јавно здравје, лицето само треба да отиде и тоа носејки заштитна маска и да се јави на одредениот термин кој што нели матичниот ќе му го каже. Во Центарот за јавно здравје Кочани, сите лица кои од матичен лекар се пратени со термин да се тестираат од коронавирус, потребно е предходно да се јават и да влезат од друг влез на центарот, секако со заштитни маски и ракавици. Доктор Алексова додаде дека термините закажани од мој термин пак ги откажуваат од мој термин, а не од матичните лекари. Се прегледуваат само итните случаи и така функционира во целата држава. Новина од пред еден ден е тоа што оние лица кои биле во изолација 14 дена поради доаѓање од странство или поради друга причина. Препораката е да не прават тест веднаш по завршување на тие 14 дена, туку да бидат во контролирано движење само по потреба, иако е можно во изолација да бидат и во наредните 14 дена, додаде доктор Алексова. Комуналното предпријатие Водовод за наредните 12 месеци ќе набавува електрична енергија од слободниот пазар, а максималната потрошувачка е процената на 6000 мегават часови. Јавниот повик за набавка е веќе објавен, а количината што се планира да се потроши е на приближно исто ниво како и во изминатиот период. Слично како и минатата година, и годинава комуналното предпријатие Водовод за извршување на дејноста ќе набавува струја од слободниот пазар. Всушност, набавката се однесува на втората половина од оваа и првите 6 месеци од наредната година. Јавниот повик за набавка на струјата е веќе објавен, но во него не е нагласена сумата што е планирано да се потроши.
Сепак, според актуелните цени по киловат час, но и според минатогодишните искуства, новинарската пресметка е дека најверојатно целата набавка ќе чини околу 21 милион денари. Инаку, водовод излегува на слободниот пазар на електрична енергија откако се најде на листата на мали потрошувачи, кои во 2018 година имале потрошувачка на електрична енергија што е поголема од 100 мегавати, со што го губи статусот на тарифен потрошувач. Рокот на јавниот повик за набавка на потребните количини трае до 29 април, а според техничката спецификација во повикот планирано е во овој период да се потрошат 6000 мегават часови електрична енергија. Тоа во споредба со изминатите 12 месеци е на приближно исто ниво. Најголеми потреби за струја, односно во просек по околу 580 мегават часови, се планирани за јули и август годинава, како и за јануари и февруари идната година. Во останатиот период потрошувачката би требало да биде нешто поизедначена и просечно би се движела над 450 мегават часови. Со оглед што водовод излегува на пазарот за набавка на електрична енергија, во јавниот повик е нагласено дека еден од условите е понудувачот на активната електрична енергија да ја прифати, односно да ја преземе на себе балансната одговорност и да го вметне Кочанското комунално предпријатие како потрошувач во својата балансна одговорна група. Инаку водовод веќе петта година поред излегува на слободниот пазар за набавка на електрична енергија, откако предходно заедно со уште 30-тина компании и институции во Општина Кочани се најде на листата што ја објави МЕПСО како потрошувачи кои ги исполнуваат условите за да се најдат на либерализираниот пазар. Граѓаните се жалат дека им стигнуваат помали сметки за струја што во овие кризни месеци им одговара, но се плашат од фактот дека кога ќе помине кризата, ќе им стигнат повисоки сметки, бидејќи ќе мора да се израмнат истите. Од Евана смируваат дека поради коронавирусот не се читаат броилата на струјомерите, туку се испраќаат сметки со предпоставена вредност, односно просек од последните 12 месеци. Улеснување и дека додека трае кризата, ниту едно домакинство нема да биде исклучено од електрична енергија поради неплатени сметки. Дилема меѓу кочанци за плаќање на сметките за струја преку интернет без прочитување на потрошена струја. Вела дека сметки им стигнуваат со помалку од вообичаено што плаќаат и се плашат дека откако ќе помине кризата и морената состојба, ќе им стигнат големи сметки. На тоа Евана со одговор дека поради коронавирусот не се читаат броилата на струјомерите, туку ќе се испраќаат сметки со предпоставена вредност, односно просек од последните 12 месеци. Ако не се задоволни граѓаните од сметката, потребно е да се јават на броевите кои ги има на официјалната страница на Евана. Како олеснување доаѓа и одлуката додека трае кризата, ниту едно домакинство да не биде исклучено од електрична енергија поради несплатени сметки. Евана единица Кочани информираат дека и понатаму останува во важност услугата Е-пункт на Евана Македонија, која на корисниците им овозможува онлайн плаќање на фактурите за електрична енергија со која било кредитна или дебитна картичка без провизија. Со оваа услуга брзо, лесно и сигурно може да се платат за останатите или тековните фактури, трошоците за повторен приклучок, како и други долгови, без никаква провизија. Корисниците кои имаат повеќе броила може да ги групираат во собствениот профил и ќе имаат преглед на сите трошоци на едно место. Услугата е наменета за физички лица. За креирање на кориснички профил на веб страницата evana.mk потребно е да се внесе корисничкиот број, бројот на фактурата за електрична енергија и електронската пошта на корисникот. При секоја регистрација корисникот добива детален увид во сите трошоци во секое време од денот. Со Е-пункт корисниците имаат можност да ги избегнат каматите за задоцнато плаќање и да не се грижат за пристигнувањето на фактурите. Онлайн плаќањето со Е-пункт корисниците ќе заштедат време, пари и енергија, а во исто време ќе имаат целосен увид на сите трошоци. Од Евана информираат дека почна со работа новата надградена верзија на онлайн услугите на Евана, evanaonline.mk. Овие услуги на корисниците ги нуди компанијата Evana Home, која од минатата година е универзален снабдувач за електрична енергија. Со подобрувањата ќе се пресретнат барањата на корисниците, особено со дигитализацијата на нови опции кои досега не беа достапни онлайн. Деновиве регулаторната комисија за енергетика е во консултации со ЕСМ, МЕПСУ и Евана за да се види дали е изводливо додека трае кризата со коронавирусот домакинствата да имаат само ефтина струја.
Дилемата за тоа дали да се спроведе ефтина струја додека трае кризата доаѓа по онлайн петицијата која се шири на социјалните мрежи, а петицијата дојде токму поради мерките кои наложуваат граѓаните да останат дома, ефтината струја да трае денонокино. Општина Кочани ја почна реализацијата на планираниот проект за изградба на тротоари во населбата Валок. Покрај тоа, уредени пешачки патеки ќе добијат и други улици во градот. И додека сето внимание на јавноста е насочено кон состојбите со коронавирусот, неопходно е продолжување и на започнатите проекти од комуналната инфраструктура. Општина Кочани веќе ја почна изградбата на тротоари во населбата Валок, кај повеќе на менското игралиште. Механизација на градежната фирма Патио Монт од Кавадраци, со која беше подпишан договор, ги изведува земјените работи. Овој населен и фреквентен дел од градот ќе добие уредена пешачка зона поплочена со бехатон. Неодамна заврши и реконструкцијата на тротоарот на улицата Браќа Ставреви, при што беше поплочена пешачка патека во должина од 180 метри. Реконструкцијата опфати и замена на дел од уличните рабници со нови повисоки за да се намали можноста за злоупотреба на овие површини од непрописно паркирање. Инаку, за изградба на тротоари во текот на оваа година со фирмата Патио Монт од Кавадраци е подпишан договор во вредност од над 3 милиони денари. При тоа треба да се изградат тротоари со вкупна површина од 3400 метри квадратни. Почитувани со информацијата за времето, ги завршуваме и овие вести на канал 8. Останете понатаму со нашата програма. Довидување.